Почитувани, 7 години власт на СДС и ДУИ резултираше со уништен здравствен систем, незадоволни лекари и граѓани кои изгубија довербата во најхуманиот ресор. Затоа на здравствениот систем во Македонија му е потребен комплетен рестарт. ВМРО-ДПМН како идна влада има визија, но и мисија да го стави здравството високо на приоритетите. Градиме нов концепт за здравството. Платформата за здравствената иднина предвидува комплетна трансформација. Најпрво, приоритет на владата на ВМРО-ДПМН ќе биде изградба на нов клинички центар во Скопје и Штип. Тоа подразбира и укинување на економските директори на клиниките. Ова двојство, кое е базирано преку врзани потписи на медицинскиот и економскиот директор, е една конфузија која не дава никакви резултати, туку е само коалициски договор. Понатаму, ќе промовираме национална стратегија која ќе предвидува нов начин на водење на кадровска политика, преку современа и континуирана медицинска едукација, но и современа инфраструктура. Така ќе имаме задоволен медицински кадар кој нема да заминува од Македонија, а со тоа граѓаните ќе добиваат соодветни медицински услуги дома. Регионализацијата на здравствениот систем представува предуслов за добивање на квалитетни здравствени услуги. Затоа идната влада на ВМРО-ДПМН ќе работи на стратегија за регионализација на болниците. Штипскиот клинички центар ќе биде една од тие регионални болници. Понатаму, четврто, приоритет на идната влада ќе биде и редовното ажурирање на позитивната листа на лекови, односно проширување со нови лекови кои ќе го подобрат здравјето на граѓаните. Почитувани, ќе работиме на 3 круцијални сегменти: ефективност, ефикасност и економичност во здравствениот систем. Така јавното здравство во целост ќе ги пружа услугите на граѓаните. Во однос на тоа, една од главните цели на програмата на ВМРО-ДПМН ќе биде зајакнување на капацитетите на јавниот здравствен систем. Воедно, ќе изградиме и нови пунктови за итна медицинска помош и ќе го зголемиме капацитетот на возилата согласно потребите на граѓаните. Почитувани граѓани, ова е новиот здравствен концепт, новата платформа за иднина која подразбира целосна трансформација на здравствениот систем, подобри услови за медицинскиот кадар и уште подобри услуги за граѓаните. Ви благодарам. Дозволете ми да прочитам и прашања кои што стигнаа до прес-центарот на ВМРО-ДПМН и за истите да дадам одговор. Дали по вчерашното интервју партијата ќе го сподели планот за евроинтеграциите со амбасадорката на Соединетите Американски држави господја Агелер и може ли повеќе детали околу најавата што ја сподели пратеникот Милошовски за решение налик на Словенија-Хрватска. ВМРО-ДПМН е свесна за заинтересираноста за планот по кој Македонија треба да го продолжи евроинтегративниот пат, затоа што после сите манипулации и лажни ветувања кои што ги дадоа СДС и ДУИ, единствена надеж е да понудиме чесен и достоинствен пристап на оваа тема. Како политичка партија потврдивме дека на изборите кои што следат ќе го понудиме решението, кое пред се значи Европска унија за Македонија преку интеграција и идентитет. Интеграција значи без двојни критериуми. Разговор за човековите права и кога веќе се отвара ова прашање, треба да се зборува и за човековите права на македонците во Бугарија и без удари врз македонскиот идентитет, какви што досега сме имале многу. Второто прашање: има нејасноти за предлог на законот за рестриктивни мерки. Зошто мислите дека власта го кочи овој закон? Дали овој предлог за ВМРО-ДПМН е прифатлив? Талат Џафери го повлече законот со кој треба да се казнат сите оние функционери и бизнисмени на владата на СДС и ДУИ, што и објаснија од ДУИ на стратешките партнери за законот за црните листи. Дали можеби се смета дека ова не е европски закон? Зошто лажната европска коалиција на ДУИ и СДС се плаши? Тие треба да одговорат на овие прашања. Иднината што ја нуди СДС е иднина во која македонската партија е измеќар во владата и слепо служи на овие криминалци од ДУИ. Тоа е иднината со СДС. Со таква влада не 100, за 200 години нема да влеземе во Европската унија. Од тука јасно е зошто на анкетите на јавното мислење на прашањето дали верувате дека владата може да не внесе во Европската унија до 2027 година, со да одговараат само 4% од гласачите. Значи ни нивните поддржувачи не веруваат во ова што го зборува СДС.
Треба да го сменат маркетинг тимот или маркетинг агенцијата или кои да ги тера да зборуваат за иднина и вакви кампањи да тераат. Меурот во кој живеат ќе им се распука за брзо. Ви благодарам.